Скопје, главниот град на Социјалистичка Република Македонија, покрај големиот број културно-просветни институции има и свој музеј. Неговата задача е да ги открива материјалните остатоци од минатото во градот и неговата околина и врз основа на трагите од далечните времења да го објаснува текот на историскиот развој на животот на ова подрачје. Музеот е сместен во зградата на некогашната железничка станица, која беше еден од најтешко настраданите објекти за време на катастрофалниот земјотрес во јули 1963 година. Музеот располага со материјални податоци за постоењето на животот во Скопската котлина, кои датираат уште од пред 5000 години. Тоа е периодот на раниот и на доцниот неолит. Најсигурни траги од тоа време се откриени кај селото Зелениково, на локалитетот Слатина при обработка на земјата. Овде, недалеко од текот на Вардар, се пронајдени траги на неолитска населба. Во тоа време, човекот своите орудија за обработка на земјата ги правел од камен, но исто така изработувал и предмети од коска и земја. Тоа се предмети за секојдневна употреба – секира, игла, јадица, нож, чинии. Предмети за украсување, како овие белегзии. Според нив и според овие прекрасни минијатури од керамика, тој наш прапредок имал потреба да го искажи богатството на својот дух, на своето чувство за убавина, или се принесувала жртвена храна на боговите за да се умилостиви природната стихија. И овие фигурички може би имале иста улога. А може би ги правела некоја мајка за да го израдува своето дете. Впрочем, тоа денес и не е толку важно. Важно е тоа што сите овие предмети од камен, коска, бронза и железо, пронајдени на терените околу Зелениково, Волково, Вучидол, селото Бразда, зборуваат дека животот во оваа котлина постоел уште од пред 5000 години. Меѓутоа, најбогати наоѓалишта кои зборуваат за вистинскиот расцут на животот во Вардарската котлина, помеѓу Водно и Скопска Црна Гора, датираат од античкиот период. Според археолошките истражувања, кои овде започнале уште пред Втората светска војна, откриени се траги на улици, остатоци од згради, плоштади, базилики, театар. Сето тоа му припадјало на градот Скупи, кој бил главен административен и културен центар на римската провинција Дарданија. Античкиот град Скупи се наоѓа на северозападната периферија на денешново Скопје, поточно на левиот брег на Вардар, а на јужната падина и подножјето на Заечи рид. Градот Скупи се наоѓал на еден од најважните природни патишта на Стариот Балкан, на крстопатот помеѓу Егејските подрачја и Средна Европа. Од таму, во сите епохи, преку оваа територија струеле културни влијанија, течеле трговски каравани кои пренесувале богатства од исток кон запад и обратно.
зенитот на својот развој. Градот Скупи го доживеа помеѓу вториот и третиот век од нашата ера. Од овој период потекнува базиликата, откриена при копањето на темелите за денешниот старечки дом, недалеко од селото Оризари. Археолозите ја нарекле Базилика Еден. И според она што е досега откриено, тоа е објект со голема уметничка вредност. Неговата архитектура, украсите, неговите мозаици, зборуваат за големото богатство и за високото ниво на културниот и духовниот живот на жителите на Скупи. Ова го потврдува и втората базилика, што е откриена на северниот дел од античкиот град. Ископувањето укажуваат дека нејзините ѕидови се изградени врз темелите на некои многу постари објекти, со исто така богати траги на фрески и орнаменти. Ѕидовите на оваа базилика биле исто така богато украсени со архитектонска пластика, со украсни колонади. Но сето тоа било урнато во катастрофалниот земјотрес 518 година. Од подпластовите на земјата и вековите до нас се допрени само остатоци од ѕидишта, остатоци од разни предмети. Вишиот кустос Душан Какорачевиќ од голем број пронајдени предмети кои се чуваат во музеот ги одбра најубавите и најкарактеристичните за животот на Скупи. И меѓу предметите од овој период доминира керамиката. Од земја се направени и овие прекрасни ламби, кандилца, или според нивното латинско име наречени луцерни. Тие носат и вгравирани разни знаци. Дали се тоа обележја на благороднички семејства или се само орнамент? Нивните стилизирани линии, цврстината со која му обстоеле на времето, навистина се зачудувачки. Во Скупи се најдени и бројни предмети од метал во прекрасни облици. А исто така, во длабините на гробовите и во темелите на куќите се најдени и овие прекрасни стаклени шишенце и вазни. Ова стакло старо скоро 20 века и денес би можело да биде прекрасен украс во најмодерниот амбиент. Сите овие предмети од домашно или странско производство укажуваат на еден навистина висок степен на стандардот и на високото културно ниво на пражителите од подрачјето на денешно во Скопје, односно жителите на градот Скупи. Во музеот се чува и една глава излиена во бронза, пронајдена на нивите кај селото Јаболце. Според стилот и ликот, се предпоставува дека е тоа некоја хеленистичка божица, а според трагите на незиниот врат, се верува дека е насилно отргнато од пред некој храм или некоја богата куќа. Може би некој варварин во своите походи ја отргнал од незиното, секако исто така богато торзо, и ја оставил или ја загубил, бегајки пред гонителите или одејки во нови походи. Варварските племиња често упаѓале на територијата на оваа широка Вардарска долина. Едни од нив биле и словенските племиња. Одделот на историското одделение на Градскиот музеј во Скопје го изучува токму периодот од доаѓањето на Словените до доаѓањето на Османлиите. Според досегашните сознанија, Марковите кули или градот Црнче, чии остатоци се пронајдени на најисточната страна на Водно, над денешнава населба Црниче, ја основан за време на Јустинијан I. Градот е изграден на оваа височина од повеќе причини. Се бегало од земјотресот кој го уништи Скупи и се барало место од кое ќе може лесно да се здогледа доаѓањето на непријателите. Но и покрај цврстата градба, со дебели ѕидови и 40 кули, Словените сепак успеале да го заземат. Се смета дека е тоа место на кое Словените застанале и се закрепнале при нивното доаѓање во Скопската котлина. Тука се судруваат два света, доцна античкиот,
чија сила е во опаѓање, и светот на новодојдените словенски племиња кои биле на пониско културно ниво. Вишиот кустос Нада Никулска ни помогна да ги снимиме најинтересните експонати од овој период. Овие предмети од керамика, пронајдени во Црнче, зборуваат дека нивните мајстори не биле толку вешти. Зидовите на овие садови се груби, формата е попримитивна, а шарите поедноставни. Но новодојдените, словените, го прифатиле по убавото и по доброто. Оваа керамика од подоснешниот словенски период е правена под влијание на староседелците. Освен во градот Црнче, словените се населиле и во рамниот дел од котлината, покрај реката Вардар, а го зазеле и крајниот огранок на Скопска Црна Гора, денешно Кале. Своите куќи словените ги граделе од дрво и плитар, и зад нив од овој период не останало многу траги. Во меѓувреме, внатрешната политичка ситуација на Византија се стабилизира, а бидејќи биле и на повисоко културно и економско ниво, набргу повторно ја заземаат власта и го обновуваат животот. Градат нови тврдини, дворци, цркви. Кале станува византијска воена база, така наречена тема. Тоа е периодот од втората половина на 9-тиот и раниот 10-ти век. Од тогаш всушност започнува средновековието на Скопје. Одделот на историското одделение на музеот на град Скопје, од доаѓање на словените, доаѓање на османлиите, го проучува овој историски период на градот, многу значаен, и во смисла на тоа врши истражувачка и прибирачка дејност за во својата идна поставка на мошне, сликовит и пригоден начин да го прикажи овој историски развиток. Одделот располага со приличен број експонати, меѓутоа би издвоиле некој од нив. Меѓу нив тоа е пехарот од 12 век, кој што е најден при археолошките ископувања на Кале, кој ги вршеше Заводот за заштита на споменици на културата, а сега е собственост на музеот. Датиран е во 12 век и многу е интересен и надписот што го имаме тука и самото украса која што ја имаме на пехарот. Надписот е интересен до толку што самиот пехар се слави себе си и тој вика Андреас Палатеас, мојот господар, кој беше полн со слава во животот. Ме направи мене пехар од злато, а сега ти кој го држиш со сласт пи го. Монети од 12-тиот и 13-тиот век изгледале вака и најдени се во зидините на Калето. И овие од 14-тиот век. Овие монети што им припаѓале на Волкашин и на син му крали Марко и на српскиот кнез Лазар, најдени во Калето, зборуваат за развиениот промет, но исто така и за зајакнатата економска положба на словенските кнезови и војводи. Тие се почесто се бунтуваат против византијската власт. Познати се исто така и честите напади на други варварски племиња, како хуните, печенезите, бугарите, грците. На крајот, Кале, т.е. Скопје, по отфрлањето на византијската власт, станува омилено место за престојот на српските владетели, се до доаѓањето на османлиите во 1391 година. Османлиите со себе на нов терен донеле многу нови нешта, но пред се донеле страф и терор. За ова сведочат разни оружја од периодот на нивното долго петвековно владење, пронајдени во зидините на Калето. Магистар Драган Петковски, од богатиот избор на оружје што се чува во музеот,
и одбра овие експонати. Освен тоа, османлиите во текот на своето долго владење внеле свое влијание во скоро сите домени на животот. Со изучувањето на начинот на живењето на територијата на Скопје, во овој музеј се занимава Олга Арсова, етнолог. Во недостиг на постојана етнолошка изложба, богатството експонати од сите домени на секојдневниот живот се чува во депоата на Скопскиот музеј. Сите овие садови се тешки, бакарни, непрактични за чистење и одржување, но затоа оригинални во начинот на изработката. Но и керамиката не се губи. Таа обстојува на влијанијата, задржувајќи ги своите автохтони форми, орнаменти и бои. Овие ламби зборуваат дека, иако под османлиското робство, во градот животот сепак напредувал. Постоеле богати трговци кои, трговајќи во Солун или Виена, успевале да донесат скапоцени примероци на одделни предмети за домашна секојдневна употреба. Овој стремеж кон купување ново и убаво особено се одразува на изборот на костимите за жените на трговците и богатите граѓани. Но за етнологот на овој музеј особено е важно истражувањето на начинот на облекувањето и живеењето на селските жители од непоседна близина на Скопје, од Скопска Црна Гора и од Скопската Блатија. За селанките од Скопска Црна Гора, карактеристична е носијата со типичен црно-бел вез. Оваа носија е составена од кошула во црно-релјефен вез, која се носи со долама од бела клашна. Наместо долама, девојките носат збанче украсено со црни китки. За разлика од носијата на жените од Скопска Црна Гора, жените од селата на Скопска Блатија имаат носија која се состои од кошула везена со разнобојни волнени и срмени конци, звонест елек и ќурдија. Овие носии задолжително се украсувале со метален накит од пари, сребрени или обични ковани. Во поново време, девојките и жените се надпреварувале во умешноста на правењето накит од монистра. Разновидните и бројни експонати кои се откопуваат од земјата што ги чува трагите од најдалечните времиња или оние што се откопуваат и датираат од поновите времиња, минуваат низ одделот на конзерваторско-реставраторската дејност. Стручњаците од овој оддел, често од само едно парче од некој предмет, успеваат да ја доловат неговата целина и да ни го представат онаков каков што бил во расцутот на својата функција. А одделот за документација сето тоа го евидентира, што овозможува полесен приод на сите експонати и нивното изучување.
влезните хали на градскиот музеј во Скопје се поставени две интересни изложби. Првата го прикажува Скопје во текот на народно-ослободителната борба. За концепцијата и експонатите на оваа изложба зборува Кузман Георгиевски, директор на музеот. На повикот на ЦККП-от против склучувањето на тројниот пак што го направија тогашниот председател на изданичката влада Цветковиќ со министерот за надворешни работи на фашистичка Германија Рибентроп, против тој пакт, скопските граѓани излегоа да демонстрираат масовно веќе на 26 и 27 март и демонстрира околу 15.000 граѓани. Извикува на тој ден паролите «По-добро војна, отколку пакт, по-добро гроб, отколку роб». Како последици на тие демонстрации кои беа и во другите градови во Југославија, во Белград и така натаму, уследи фашистичкиот напад, бомбардирањето на Белград и Скопје и други градови, и од тие бомбардирања загинати се во Скопје 600 граѓани. На тој начин започна војната против Југославија од страна на фашистичка Германија и нејзините сателити. На 7 април веќе влезени се во Скопје и првите окупаторски војски. А потоа во изложбата може да се видат зверствата на окупаторот кој ги изврши во Скопје. Веднаш после тоа имаме отпорот на скопските граѓани, формирањето на диверзански групи и првите диверзански акции. Запалување на авионот, непријателски авион, извршување на диверзии на железниците во пиротехнички завод во Скопје, рудникот Радуша и други. Ги имаме после тоа во еден краток пресек, тука е дадено сите настани што се случија за време на четврогодишната народно-ослободителна борба. Потоа и борбите за ослободување на Скопје. Имаме оригинални предмети во витрините од диверзантските активности, од илегалната активност по затворите и воопште едно масовно пано за сите загинати и жртви на фашистичкиот терор во Скопје, која како бројка регистрираните се 4760 загинати борци и жртви на фашистичкиот терор во текот на НОП, представени преку символично за секој загинат борец преку капка крв. На едно посебно пано дадени се да се види и промените на местниот комитет, на партијата и на СКОЈ, дадени се само ликовите на секретарите. Во едно пано се дадени делегатите за првото заседание на АСНОМ и првото заседание на АСНОМ, а во една фотографија, непосредно по ослободување на Скопје, второто заседание на АСНОМ, кој е држан во Слободно Скопје. Во салата пред неа е поставена изложба на паралелни фотографии на покарактеристичните скопски локации, како изгледале некогаш, а како сега. Камениот мост и локацијата пред него меѓу двете војни, пред изградбата на офицерскиот дом, настрадан во земјотресот, а потоа истото место со домот и банката, исто така урната во земјотресот и истото тоа место денес.
А овде, на место ова мноштво кути и улички, денес се наоѓа Скопскиот трговски центар. Площадот меѓу двете војни и денес. Може би некој стар скопски боем ќе ја препознае својата маса во кафеаната Маргер под овие разиграни балкони. Денес е на тоа место нова кафеана, Метропол, и до неа стоковната куќа. Улицата Маршал Тито. Некогаш пред војната изгледала вака. А ова е зградата на бившата женска гимназија Јосип Броз Тито, урната во земјотресот. На низиното место денес се издига архитектонската композиција згради на Централниот комитет на Сојузот на комунистите на Македонија. И така, благодарение на овој музеј, младите скопјани со задоволство и не без чудење ги разгледуваат овие фотографии, а старите со носталгија се присетуваат на местата на нивната младост, местата на нивната историја и историјата на овој град.